Внатрешни работи нема регистрирано нарушување на јавниот ред и мир во текот на гласањето. Гласањето се одвива мирно. До овој момент регистрирани се два случаи со фотографирање на гласачко ливче. Имено, во 9 часот и 5 минути, на гласачко место во градинката Лале Срничка, во Општина Аеродром Скопје, председателот на избирачкиот одбор го забележал лицето Р.Ѓ, 36 години од Скопје, како со мобилен телефон го фотографира гласачкото ливче. Р.Ѓ е приведен. По целосно документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Исто така, во 11 часот и 40 минути, на гласачкото место 1515 во село Обршани, Општина Кривогаштани, лицето К.П. од село Обршани со мобилен телефон го фотографирал гласачкото ливче. Од страна на полициски службеници се преземаат мерки за расчистување и на овој случај. Утрово во 6 часот и 11 минути во секторот за внатрешни работи Скопје било пријавено дека на гласачкото место во основното училиште Дрита во село Рашче била оштетена влезната врата. Избирачката комисија констатирала дека нема проблеми со избирачкиот материјал и гласањето започнало во предвиденото време без проблеми. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните на мирен и достоинствен начин да го искористат своето право на глас. Секој обид за нарушување на изборниот процес ќе биде безкомпромисно санкциониран. Благодарам.